Огромен број на медиуми, отсуство на странски капитал и нелојална конкуренција се клучните проблеми со кои се соочува македонскиот медиумски пазар, покажува анализата на Македонскиот институт за медиуми што се однесува на 2016 година. Истражувањето покажало дека во земјава речиси сите сопственици на медиуми се домашни правни и физички лица, чија основна дејност не им е медиумот, за разлика од Хрватска и Словенија, каде состојбата е сосема спротивна. За разлика од Македонија, во Словенија и во Хрватска, највлијателните и најголемите комерцијални телевизии се во рацете на меѓународните големи корпорацијски медиумски компании, тоа се американската централно-европски медиумски предпријатија и германската RTL групација. Во Словенија, во рацете на CME, Централно-европски медиумски предпријатија, се Pop TV, Канал А, например, додека пак во собственост на RTL групацијата е RTL телевизија во Хрватска, а Нова ТВ исто така, Нова ТВ во Хрватска исто така во рацете на CME. Значи, странската собственост на телевизиите им овозможува поголема стабилност на пазарот, поголема финансиска сигурност, што се рефлектира и на нивната на програмскиот квалитет, но и на независноста на медиумите и на нивните уредувачки политики. Инаку, странската собственост представува еден вид на бариера од домашните бизнис и политички центри на моќ. И според еден од нашите соговорници, тој вели дека од Словенија, во случајот на Словенија, например, тој вели дека кога не би бил странскиот капитал на словенечкиот медиумски пазар, тој не би бил сигурен дека приватните медиуми би биле толку силни колку што се денес. Телевизија Сител е во 100% сопственост на компанијата Монтеко, чија приоритетна дејност е производство на освежителни пијалаци и минерална вода. Мак Петрол, кој е собственик на телевизија Телма, е водечка компанија во нафтениот бизнис. Производство, инженеринг, консалтинг и трговија се примарните дејности на регионалната група ВВ група, која е доминантен собственик 99% на телевизија Алсатем. Телевизија Алфа е во 100% собственост на фирмата Алфаскоп, чиј примарен фокус се услужните дејности. Тоа што собствениците на медиумите во Македонија најчесто имаат и други дејности што зависат од власта, ги прави уште поподложни на притисоци, автоцензура и на одржување клиентелистички врски со елитите. Компаниите кои што се сопственици на националните телевизии, на ниедна не има основна дејност медиумската дејност. Ниту пак имаме странски капитал. Значи, сопственици на нашите национални телевизии се исклучиво домашни, физички или правни лица. Овие факти покажуваат дека сопствениците од една страна, дел од нив немаат ни доволно разбирање за тоа што значи еден медиум, каква одговорност тој носи со себе, програмските содржини, какво влијание имаат на градењето на јавното мислење, но од друга страна пак исто така покажува дека имаат други основни дејности, бизниси за кои што има потребна спрегата со екзекутивната власт и тука и така како го разбираат влијанието кое што го носи медиумот, па и го користат нели во интерес на останатите бизниси. Тоа можеме и да го забележиме според она што се гледа во последните години, особено на програмите на нашите национални телевизии. Истражувањето покажува дека транспарентноста на сопственоста на националните телевизии во Македонија формално ги задоволува законските барања, но во практиката постојат сомнежи за скриена сопственост и врски со владеачките елити. Во 2012 година, тогашниот Совет за радиодифузија им наложи на телевизија Канал 5 и Сител да го согласат своето работење со тогашниот закон за радиодифузна дејност, според кој актуелни политичари или пак нивни роднини не можат да бидат сопственици на радиодифузери. Но формалното задоволување на законските одредби не обезбеди фактичка независност на медиумот од политички влијанија, зашто според истражувањата направени од различни организации, индикатор е некритичкиот и фаворизирачки начин на известување за власта и владеачките партии во истражувачкиот период до крајот на 2016 година и почетокот на 2017 година. Што се однесува понатаму до транспарентноста на собственоста.
Во Македонија таа е формално чиста, иако бизнис и политичките релации на медиумите со центрите на моќ фактички не се раскинати. Значи, политичките влијанија, токму заради тоа политичките влијанија во некои од медиумите, некои од најгледаните и највлијателни медиуми, особено во истражуваниот период во 2016 година, беа експлицитно присутни, експлицитно видливи во уредувачките политики, дури до ниво на ширење на пропаганда. Затоа сметаме дека на регулаторот, заедно со другите надлежни институции, треба да му бидат дадени дополнителни овластувања, со кои што ќе може да презема активности за расчистување за расчистување на скриените сопственички врски, односно за пронаоѓање на вистинските сопственици на медиумите. Македонија може и натаму да остане неатрактивна за влесна странска инвестиција поради политичко-општествениот контекст. Меѓутоа, конзорциум на домашни инвеститори како акционерско друштво би можел да представува еден експериментален модел што би оневозможил одлучување на поединци. Колку е подисперзирано сопствеништвото, толку е подобро, сметаат дел од познавачите на медиумскиот бизнис. Значи, од една страна, ако се повеќе сопственици, тогаш новинарите ќе имаат повеќе простор за независна уредувачка политика. Од друга страна, можните притисоци кои се покажаа како редовен циклус во овие 20 години врз медиумите, ќе бидат потешки за изведба, заради тоа што нема да стои еден човек зад медиумот, туку ќе стои поголем конзорциум кој ќе може повеќе да го заштити тоа, да ја заштити таа независност на медиумот. Видете, мора да се смени нешто. Значи, ова е дефинитивно неодржива ситуација и треба да се оди кон комерцијално одрживи медиуми. Значи, само комерцијално одржив медиум е здрав медиум кој може да произведи и здрав јавен интерес. Еден од моделите кои го разговаравме е и овај за некаков конзорциум на домашни бизнисмени, но не мора да значи дека тој е единствениот. Но најбитно е, било кој модел мора да произведи комерцијално независни медиуми, самоодрживи медиуми, кои од своето работење, од комерцијалното работење, продажбата на реклами, ќе може да се ги покријат трошоците и да произведат нормално профит кој ќе биде намерет и за развој на медиумот и на крају крајва за инвеститорите да се повратат инвестицијата и да направат профит. Тоа е нормалното функционирање на еден комерцијален медиум. Дел од прислушуваните разговори што во 2015 година ги објави опозицијската партија СДСМ укажаа на поврзаност меѓу власта и некои медиумски сопственици и начинот на кој владините функционери влијаеле врз уредувачката политика. Објавувањето на така наречените бомби на прислушкуваните разговори не е открито, туку само го потврди она што веќе повеќе години претходно новинарите во Македонија го пишуваа, го откриваа, го белоденуваа, спрегите помеѓу власта, спрегите помеѓу бизнисот и медиумите, особено сопствениците на медиумите, беа веќе долго време познати. Ние имаме сопственици на медиуми за кои независните медиуми во Македонија од постоењето се бават со нив. Тие луѓе беа вмешани во политиката, беа вмешани во медиумите, работат во градежништвото, работат во енергијата, работат во банкарскиот систем, работат во млекарските индустрии и нема некој сектор каде што тие луѓе ги нема. Повеќето од нив. И ние 27 години независност не можеме да се пофалиме дека успеавме да воведеме стандарди во медиумите. Кога ќе се каже стандарди во медиумите, обично се мисли дека ние новинарите нешто бараме за себе. Повторно, не бараме ние ништо за себе. Нашата работа не е обична работа, нашата работа не е професија, нашата работа е должност и мисија. И кој не може тоа да го разбере, нема што да бара во оваа професија, но за жал, тие кои го разбираат тоа нема достап до оваа професија, немаат пристап, бидејќи не еден од овој профил на луѓе кои ви ги опишав, а тоа се алчни луѓе кои не се само непријатели на државата, тие се непријатели на човештвото. Тие се корумпирани луѓе,
Секој од нив, мислам, има своја политичка партија, што понатаму да одиме. Која не служи за ништо, таа нема поддршка, таа нема членство, ниту па цели да добие широка поддршка. Таа цели само да биде партнер на ова или на онаа влада за да може да ги задоволат своите лични бизнис интереси и ништо повеќе од тоа. И кога ќе кажам непријатели на човештвото, тоа не е туку така кажано, бидејќи ефектите од корупцијата не се невидливи. А од друга страна гледаме дека медиумите се помалку уживаат доверба кај граѓаните, бидејќи овие луѓе создадоа таква атмосфера, но не престанува обидот на политиката и на бизнисот да ги контролира медиумите. Еден од најголемите проблеми на медиумскиот пазар до 2015 година беше нетранспарентното финансирање на медиумите, особено преку буџетски средства, односно преку владино рекламирање. Во овој контекст, во 2014 година владата објави дека за 2,5 години потрошила 18 милиони евра на државни кампањи, но не наведе колку од нив добил секој медиум поединечно, ниту според кои специфични критериуми биле распределувани средствата. Сакам зелено да ми е се. Ке имаме бебе. Како тоа ќе имаме бебе? Ајде, зарно за убаво, да живее Македонија. Ова е моја чудесна земја. Во јули 2015 година, по согласно со договорот од Пржино, на 4 најголеми партии, владата прогласи мораториум на владиното рекламирање. Индикативен е податокот што истата година приходите на овие 5 телевизии се зголемиле за 5,15%, а приходите од реклами пораснале за 1,2 милиони евра споредено со 2014 година. Вие добро се сеќавате за време на преговорите во Пржино, за време на тој процес. Околу 3 месеци се посветија на реформите во медиумите. Меѓународните представници и сите политички субјекти заедно со невладиниот сектор, заедно со сите оние индивидуалци, професионалци кои што работат во областа на медиумите и медиумската индустрија, дадоа своји мислења, своји предлози, сугестии и тогаш беше утврден и усогласен еден предлог законски текст кој што за жал тогашната власт, сегашната опозиција не прифати да биде усвоен во собранието и не помина, но основата на измените е токму тој законски текст. Сега повторно очекуваме доколку има дополнителни сугестии од медиумите, новинарите, организациите, издруженијата да ни ги достават и што е можно поскоро да ги доставиме предлог измените во собраниска процедура. Ова е од неопходна потреба за граѓаните на Република Македонија пред себе, бидејќи тие имаат право да бидат објективно, професионално и независно информирани, да имаат вистински информации за тоа што се случува, но исто така е дел од итните реформски приоритети на што ги има предземено Република Македонија во насока на приближување кон Европската унија. Главното прашање што се наметнува е зошто во Македонија не е присутна ниту една меѓународна медиумска компанија. Причините се многу бројни, при што големите меѓународни медиумски компании, кога разгледуваат можности за инвестирање на нови пазари, анализираат многу фактори, како што се законската околина, конкуренцијскиот пейсаж, генералните макроекономски услови, развојот на рекламниот пазар и можностите за раст и развој на бизнисите. На Македонија се потребни моќни инвеститори во медиумската сфера, какви што се централно-европски медиумски претпријатија или РТЛ во Словенија и Хрватска, кои би имале јасна визија, стратешки долгорочни инвестиции, како и високо професионални тимови, кои ќе бидат заштитени, но и доследни на професионалниот интегритет. Без оглед на собственоста и моделите на финансирање на комерцијалните телевизии, она што не смее да биде запоставено е нивната општествена одговорност и почитувањето на јавниот интерес, зашто се обврзани според законот, етичките стандарди и барањата на публиката. Pa, hrvatsko i makedonsko tržište imaju puno sličnosti, one su prije svega povijesne jer smo jednom bili jedan medijski sustav, međutim hrvatski medijski sustav je dosta napredovao početkom 2000. godina i vidimo neke sličnosti od kako je bilo u Hrvatskoj pred recimo 15 godina u situaciji u kojoj se Makedonija nalazi danas. Tranzicija je spora. Međutim, ono što mislim da je ključna razlika je vlasništvo i na neki način oglašavanje, reklamiranje
Prije svega, još uvijek vjerujem visoki udjel reklamiranja države na privatnim medijima, što je jedna praksa koja u Hrvatskoj zapravo nikad nije u značajnoj mjeri i postojala i vjerujem da tu može doći do napretka jer na kraju krajeva komercijalne televizije treba prepustiti tržištu. Što se tiče slobode medija, u Hrvatskoj se ta situacija drastično popravila u posljednjih 15 godina, isto tako zahvaljujući dolasku stranog kapitala i ja vjerujem i ja zaista dugo radim u medijima da u Hrvatskoj postoji visoka razina slobode medija. Na Balkanu to nije svugdje tako, u više država postoje problemi i pritisci. Oni kada se događaju u Hrvatskoj, oni se vrlo jednostavno rješavaju jer i novinarsko društvo i mediji složno reagiraju u tim situacijama i vjerujem da je to put naprijed da mediji trebaju ispunjavati svoju ulogu, trebaju izvještavati. Mi uvijek kažemo ako postoji priča, onda ćemo je objaviti. Ako nema priče, onda nema potrebe da nešto radimo, ali priču i slobodu medija kroz pričanje onoga što se događa oko nas treba čuvati. За подобрување на медиумскиот пазар се препорачува создавање поволна конкурентска клима за влез на странски инвеститори во комерцијалните медиуми, што ќе значи почитување и примена на законите, не фаворизирање на медиумите, не мешање на политичките и на бизнис центрите на моќ во нивната работа. Од друга страна, и медиумите ќе треба само иницијативно да објавуваат детални податоци за своето финансиско работење, но и да се отвори дебата за моделите за евентуална поддршка на програми од јавен интерес, како што се фондовите за плурализам во Словенија и во Хрватска, со цел правична и целисходна распределба на средствата и поттикнување квалитетна домашна продукција. Регулаторот пак треба да направи анализа на рекламниот потенцијал на пазарот од аспект на тоа колкав број телевизии и воопшто радиодифузери тој може да издржи, а при секое следно доделување дозволи за телевизии да се има предвид недостигот од одредени специфични формати.